Ансамблот за традиционална музика и игра „Митко Алексов“ од Кочани ќе биде дел од манифестацијата „Да подадеме рака“, што во организација на Здружението за човекови права ЕСЕ од Скопје ќе се одржи на плоштадот Скендербег в сабота на 5 септември во 18 часот и 30 минути. Освен ансамблот „Митко Алексов“ ќе учествуваат Фолклорното студио „Етнос“ од Скопје, ансамблот „Кочо Рацин“ од Скопје, Културно-уметничкото друштво „Диванхана“ од Скопје, КУТ „Јаки Хасани“ од Гостивар и Националната алијанса за лица со посебни потреби од Гевгелија. Организатори и поддржувачи на настанот се Министерството за култура, Град Скопје и општините Чаир и Центар. Ансамблот „Митко Алексов“ ќе се претстави со оркестарот со изведба на ората „Јени јол“, „Невестинско венчално“ и „Рамно велешко“. Ансамблот „Митко Алексов“ од Кочани се залага за едукација и зачувување на традиционалната игра и музика. Формиран е 2020 година и брои 180 членови. Иако станува збор за ансамбл кој е формиран во 2020 година, веќе има покани за учество на манифестации во државата и странство.